大家好，我叫 Evgenia，你们看多吉卡。Фитнес и моделинг се уште не се занимавам професионално. Секако оставам простор во таа насока. Моментално сум фокусирана кон моите студии. Моментално сум прва година студент по медицина во Кина. Била во Шангај, да не беше ситуацијата со коронавирусот која влијаеше на, верувам, на сите. Така што се надевам дека во најбрзо време ќе можам да отидам таму и да ги запознам конечно сите мои со ученици и професори и конечно таму да ги започнам студиите. Моментално студирам од Скопје, онлайн. Би рекла дека за сега е доста успешно. Учам кинески веќе некои 6 месеци и се надевам дека кој ќе одидам таму дека тоа ќе биде се усовршено и скоткано. Ќе бидам спремна за започнување на студиите. Фитнес се занимавам веќе некои 5 години активно. Би сакала да имам некоја поинтересна приказна за да кажам како сум започнала да се занимавам со фитнес. Но причината е токму затоа што едноставно не бев задоволна од мојот изглед. Зборувам на мои некои 12-13 години, имав проблеми со прекумерна тежина и токму затоа и започнав да вежбам и да се хранам правилно. По некое време, од кога на некој начин ослабнав, решив дека треба малце посериозно да се занимавам, заради тоа што веќе не стана навика, веќе стана љубов на некој начин, некоја пасија. И решив да почнам да вежбам во теретана. Така и започнав со активно вежбање и тренирање фитнес. Моите почетоци се во Lifestyle Fitness Studio. Би сакала сега да ги поздравам, заради тоа што многу е важно каде ќе почнеш, во каква средина ќе почнеш. Таму тренирав со Филип Боцевски. Моментално вежбам во Парк Фитнес. Моментално немам тренер. За среќа ги имам сите пријатели кои што досега сум ги сретнала, што се занимаваат активно со фитнес, имаат доста искуство и секогаш се тука нели за било каков совет да дадат кога се работи за исхрана и за вежбање. Избалансирана исхрана, тоа е начинот на кој што се ствара здрави навики, тоа е секој почеток. Сите знаеме дека треба да јадеме зеленчук, овошје, треба да внесуваме добри макронутриенти, добро количество на протеини, јагле, хидрати, масти. Така што тоа би било мојот совет, се да биде избалансирано и склупено онака убаво во едно пакетче. Со моделинг започнав пред исто така некои 5-6 години. Моментално сум модел во Model Scene Studio. Таквите фотографии во Македонија се уште са табу тема. Храброста за тоа ја немав до пред година дена, може би. Но еве решив дека ќе бидам една, може би не меѓу првите. Но една од малкуте да речам што ќе започнат да се сликаат на тој начин. Не мислам дека треба да го криеме женското тело. Женското тело не е објект. И како што може секаде во светот да се покаже, може и кај нас. Значи тоа е убавина што си ја поседувам и мислам дека треба секој да ја покаже. Идејата не е секогаш моја. Секогаш сум во разговор со фотографот кој е задолжен за фотосесијата. Тука има стилисти, шминкери, фризери, кои што исто така имаат голем удел во целата фотографија. Искрено, на почеток бев многу исплашена како ќе реагираат, но се правам со нивно знаење и нивно одобрење, така што беше прифатено од нивна страна и дури можам да кажам дека ми пуштат по некој лайк, че коментар, че на сликите.